во следната емисија на Имат Немат ќе гледате. Дали ракијава убако тебе? И ми кажат да. И гостино ми кажат донеси го така едно пиво. Добре дојдем. Мене маш ми требит. И ова викат, мори нормална си ти. Када ти барам маш, мори во 2,5 сабајле. Хајде разболе се, мада убава калина. Солце сами капат простини, тешки се твоите планини. Судо моја поцрна што смејата и забавата е загарантирана. Пошо кај нас немој да немат, мој да имат снемано. Емисија Имат Немат.